Dubrovnik nema od kola na Dubrovnik. I što misli ti ovdje kad će se dvojica sretnemo zimuska s nekad na jesan? Pa šefovi taj, ti izvodjači ti taj. Treba za djeca dva pešačke smjeti što metar, 80 cm. Koliko postoje ovdje kada? Ama nema, ne znam, brate, ti si odgovoran, nema, ne znam. Mora da se zna. Mora da mi kažeš, ljudi će se napraviti, čekaj sam površće. Ja napravimo toj kebi napravimo, ja sakam ogradu za djecu, za pešače, da ima ograda kako prvo za svi nas. I ti ke vodiš iz Imuske od jedna bez ograda, ajde. Ama on nema da je svi. Ja s kamion sam tri taksista, dva put spadaja sam s kamionom od sneg iz Imuske, tamo u provaliju. I nije bilo ovako. Pojdem nagore, va, napred, nazad, vam u dole u provaliju. I taj koji uspon je bio, mama? Ne, sek sakamo mi ubao, ne da se raspravljamo, ne da se karamo, šerimo, nego sakamo si ograda službeno drugarski da se napravi ljudski za pokolenija, ne za tebi i za mene. Ja i ti ga zaminavaš 5 godine, 10 ga otidemo. Naravno. Nema naravno, ga si preuzete rabotu kako treba da si ga napravite. Gledam na, mora, Branik, ode kiša kad će zavrne se, kad mi tuneš asfalti jutre. Kad će zavrne kiša, baš kad će padne, otide asfalt, kako u Sloveniji što pravimo, mora da se nasipe bar metara asfalt. Не се љути, не се нервира господа, веќе си иду, ја ќе си ода, нема да си оди. Е па, тој ја проект ќе дојде од ена. Ви ќе го ви дојде? Ви ќе го ви дојде? Кој е проект там? Ами, ми ќе само склонти. Не, не, не пуштаме механизација да се склони, не. Не пуштате механизација? Окей. Полиција ќе онда да реши да ми спори да реши. Јас сум полиција, нели су луѓе? Док не расправимо со проектантот, ми не сме проектанти. Ние сме само изводјачи радова, кој ме некој нешто дао, ние тражиме што не се дое, не тражиме ништо друго. Значи ја не сум тај кој доноси одлуке. Како ќе да се проектира само изводи на основа на онова што е. Десетар како ја кад беше војска, ама ти питаш ќе ме не знаеш на тоа. Ние сме главно, ма ќе дадете ли бројот проектантот за ниво раду? Имате општина, имате држава, имате многу институции кои стои испред нас. И ми се треба да испадиме. Имате ли бројот проектанта да ни дадете да се обратиме до него? Да не правиме овде глупости гужве да правиме. Да си дојде он на лице место од дена и да... Може вас да дојде... Па мора да дојде, не ми га треба Агрокомано мене, од дена лице место треба. Напишите пријаву, значи... Ми смо барањето на Министерство за транспорт и развој во Скопје. Ќе доја главна инспекција во Скопје. Ето. Е за овој овде што е кој направено. Треба ќе да ово е до општина пуштено. Добро. Може да го земете, задржите како што имам. Не, пот. Што, не во потреба да ќе дадам. Сваки жалби ми добијам. Да. Ако не треба да примерак мојот. Не ни треба. Изволите, можете да нам дадете. Ми не тражиме оно што мене следуе, тражиме си. Пазите. Ovo nije način, imate primjeru, trebali ste da dođete odmah i da kažete, ljudi, mi nismo sad... Ama mi znajemo da kaj ljudski, mi znajemo da kaj ljudski treba se napravi. Mi li da me ubedujemo kude da merite koga da postavljate. Vi znajete. Oni znaje tamo. On treba odmah koji da dođe sve na vreme, pa ga ne ga nema. Jednu drugu stvar, nismo ga mi projekti. Gospodine, Kolci se stajava, vi ste projektanti bili. Ne projektant, nego Kolci bila, znaš li ovdeka nema, koliko su bile, pa ga pomeriva Kolci i ga stisniva put ga napravio. Vodi dole da viš koliko je put. Zemi metar izmeri, 3 metra, 4 metra. Ne ste ga rabotali po toj obeleženo? Da, da je rabotali. Ja ti garantiram, povećen je 3 metra od toj povećeno. Da. Ja ti garantiram toj. Не, не, нека се они провери тамо. Нека провери се. Ние ме прима, а ви дојдите лепо тамо на пишите. Не, ми не идемо нигде. Оде проектант да дојде на лице, снега да си направимо. Не, не, не. Ја, ми да идемо јутре по затвори, организатори, организатори, ово, не, не, туј. Туј сме ми сви, јадам за сви, сви за. Он треба да дојде овде, он треба да дојде овде, сад да види што е овде. Да, да види што е на пари. Не, вредјамо, не тражимо ништо. Не, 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 ми никого не сакам да вредјамо никого, да тепамо никого ништо. Тражимо што свое тражимо. И нека каже некој дека ќе направи како што треба. Не проблем. Само најд последни. Знам. Ја сели, а мене некој да нешто иди направи. Да. Ми го тражиме главно. Пише уговор да направи. Доведете го проектант, дека знаете како. Ама што би го ја доводил? Е па зашто па ја доводил? Па нема за работа. Кажете ли која фирма е проектант? Која фирма е проектант? Ма он зна да данас се скопирано. Значи они знаат дека онда ќе не може работи. Не може да се ради. Ако не го довеш проектант. Они гора да дојдат. Али рачунете дека и пругу нема да прави. Ми идемо по стар пут. Па луди, ама идемо по стар пут. Ма луди, нема проблем никакав. Ја он нема ќе има изгодја, што не решавам. Ама во реду, во реду ја. Ја не викам. Не, јасно не на нас. Ама не го производите по ној што се ви даделе скицу.
Не, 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 не